Пролетта во Кочанско-Виничкиот регион пристигнува во 22 часот и 58 минути, што значи дека денешниот ден е последен зимски и ќе трае до 21 јуни. Иако му припаѓа на најстуденото годишно време, сепак 20 март понуди вистински пролетни температури кои се движи околу 20 степен. Мартовското сонце ги намами кочанчани по крекеот на реката, не прошетка и муабети на клупите во централното градско подрачје. Земјоделците пак топлото време го користат за подготовка на нивите за пролетната сеидба. Оризовите полиња речиси целосно се изорани, што предпоставува дека сеидбата може да започне порано од вообичаено заради искористување на протечните води. При тоа ќе се заштедат и значајни количини акумулирана вода, која ќе биде необходна во летниот период, а поради актуелната долготрајна суша и неповолните долгорочни прогнози на метеоролозите.